Добро утро од спортскиот центар Борис Трајковски, поточно од познатото скопско лизгалиште, кое со години знае да ги собере сите скопјани на едно место. Утрово мој соговорник, првиот човек, Даниел Апостоловски. Добро утро, како се утрово? Добро утро, поздрав до вас и до вашите гледачи. Конечно почна сезоната на скопското лизгалиште, омилено место на сите скопјани, на сите дечи. Така е, како што кажате, веќе еве неколку денови отпочнавме со работа. Задоволен сум од почетокот како за условите кои што ги се потрудивме да ги овозможиме, така и за посетеноста. Лека по лека започнуваме сезоната со, да кажам, во полнек и се надевам дека посетеноста само ќе расте во наредниот период. Притрпи одредени промени, за разлика од минатите години, имаме сега постабилен мраз под нас. Па не постабилен мраз, би рекол дека имаме малку проблеми во инфраструктурниот дел под мразот долу. Направивме одредени корекции и реконструкции, така што сега можам да кажам дека во изминатите неколку години, доколку споредиме, оваа година сме навистина подготвени, вложивме многу напори да бидеме вака како што сме сега, така што мислам дека условите ќе обезбедат и безбедно и убаво лизгање за посетителите. Како ќе функционира скопското лизгалиште, односно, да речеме, во текот на викендите, работното време, која ќе биде цената на билетот? Лизгалиштето ќе функционира секој и работен ден и во делот на викендите од 11 часот до 21 часот навечер и цената на билетот ќе чини 400 денари, односно за оние групи што би рекол дека се организираат преку училиштата или спортските клубови, ќе имаме одредени попусти и подесување во цената, но генерално 400 денари е цената на еден билет. Да, како што би требало и да биде. Што се однесува до надпреварите, сме ги гледали исто така низ годините. Што се подготвува за наредниот период? Февруари традиционално се лизга на мраз. Да, така е, како што знаете, во изминатите години имавме еден убав настан тука, надпревар во лизгање кој што го организира Лизгачката федерација. За оваа година истиот е предвиден да се одржи од прилика декаде последната недела во февруари, така што се надевам дека оваа година ќе бидеме една круна на сите досегашни години, дека ќе направиме нешто ново и поспектакуларно од изминатите години. Останувам јас на располагање како директор да им помогнам во сета организации и се надевам дека ќе биде безпрекорно во однос на другите активности покрај Лизгачката федерација. Имаме навистина голем број на посетители кои што се во делот на рекреацијата. Исто така сега сме во преговори со луѓето кои што работат во Хокејарската федерација и го промовираат хокејот како спорт во Македонија, така што од мене имаат навистина подадена рака за секако видна соработка и останувам отворен за сите понатаму. Рано изутрина првиот тренинг во колку часот беше? Обично тука имаме тренинг од спортските клубови околу 7 часот, 6 или 7 часот, зависи кога како ќе се договориме, но за рекреативците започнуваме од 11 часот, бидејќи после тоа следува одредена поминување на мразот со ролба, некои други подготовки за тековниот ден, така што започнуваме во 7, но за рекреативци малку подоцна. Да го искористувам вашето присуство во склоп на спортскиот центар Борис Трајковски и базенот. Да. Како функционира во овие зимски услови? Голем дел од спортски клубови, односно пливачки клубови се дел од него, меѓутоа има ли време, односно термини за рекреативци? Па добро, да, како што кажавте, базенот нема своја доба, да кажам, лето или зима кога функционира, навистина е преполно од 1 јануари до 31 декември. Имаме 30 на пливачки клубови и неколку 4 до 5 ватерполо клубови кои што секојдневно гравитираат на базенот. Имаме исто така и рекреативци. Сега се обидуваме да направиме еден поинаков распоред каде рекреативците ќе добијат малку поголем дел за да искористат одреден дел од термините, така што се надевам дека во наредниот период полека ќе ги испегламе тие работи помеѓу клубови и рекреативци и базенот да биде доволен за сите. Да, ги покануваме сите оние кои што сакаат да го посетат. Се разбира и сега ова што најактуелно лизгалиштето, се очекува зимски распуст наскоро, односно веќе во текот на наредната година, пак имате повеќе дечиња тука. Така. Благодарам што